Почитувани пријатели, само што ја проследив пресконференцијата на директорката на Фондот за здравствено осигурување Марија Ангелова, како ги прераскажува, односно ги чита мерките кои што ни ги најави Зоран Заев и Оливер Спасовски за спас на економијата, и мораме да констатираме дека, односно секој здраворазумен граѓанин ќе констатира дека станува збор за мерки кои што се чиста пропаганда. Ветуваат ваучери кои што не се достапни никаде, ветуваат помош која што не можете да ја добиете, ветуваат помош од пари кои ги немаат. Имено ќе дозволам да слушнете за колку пари станува збор. Трите пакети мерки изнесуваат 550 милиони евра. Да. Ветуваат 550 милиони евра помош од пари кои што не постојат, ги немаат, односно практично треба да се задолжиме. Ако ја земеме бројката од 550 милиони и ја поделиме на бројот на жители кои што ги има Македонија, ќе видиме дека секоја жена, дете, маж, па и мало бебенце ќе се задолжат за 264,8 евра, или во денари тоа се 16.285 денари. Ако земеме во предвид дека од јануари до април се задолжија за 200 милиони, а до крајот на годината најавија задолжување од 1,2 милиарди, ќе видиме дека досегашните мерки немаат никаков ефект, а ќе немаат ни овие мерки. Односно, ветувањето дека овие мерки ќе имаат ефект е како ветувањето за гасификација, како ветувањето за професионален театар, всушност и таму го одржува пресод, како ветувањето за сообраќајни мостови во Кочани, како ветувањето за пониква врвна туристичка дестинација, односно тоа е само чист и гол популизам. Ако продолжиме со математиката, ќе видиме дека овие мерки ќе ги задолжат сите граѓани во Кочани за 7,5 милиони евра. Односно, промовираат мерки со пари кои што ги немаме. Досегашните мерки се задоцнети и немаат ефект, нема да имаат ни овие. СДСМ секогаш ветуваат нешто што не можат да го исполнат. Наместо 500 евра просечна плата, ние дојдовме до ситуација да разговараме за исплата на плата од 14.500 денари. Се поголем број на наши сограѓани имаат проблем да ги платат сметките и да го поминат месецот, а за тоа време социјалдемократите и Марија промовираат имагинарни мерки со пари кои што не постојат. Дополнителен проблем е тоа што овие пари се ветуваат во еден период пред избори, а самата исплата на вакви средства е забранета со членот 8а од изборниот законник. Со СДСМ добивме само пропаганда, добивме само криминал и добивме само сиромаштија.